Фолклористите на фолклорниот ансамбл Кочани се вратија од неколку дневната турнија во Чинарчик, Република Турција. Тие таму настапија на меѓународниот фестивал што по повод празникот на детето секоја година се одржува во повеќе градови во Република Турција. Кочанските фолклористи презадоволни од настапот и престојот таму, беа сместени во хотел и добро пречекани од домакините. За време на 5-дневниот престој нашите фолклористи имаа 4 настапи. Првиот настап беше во Чинарчик, каде што настапи малата група играорци со Орото Повардарие. Вториот настап во градот Арматлу, каде што средната женска група настапи со Орото Тресеница. Третиот и четвртиот настап беа во Чинарчик и Малтепе област во Истанбул, каде што големата група се представи со Орото Лазаренки. Сите три градови во кои што настапија фолклористите се туристички места кои што се наоѓаат на морето. Освен настапот во сите градови, фолклористите имаа и дефиле, каде што продефилираа низ турските улици и ја представија македонската носија и песна. За време на неколку дневниот престој во турските градови, фолклористите имаа можност и да прошетаат во големи трговски центри за да си купат нешто за спомен, како и да бидат дел од големите и богати луна паркови кои што ги нудат турските престолнини Јалова и Чинарчик. Инаку, меѓународните фестивали представуваат и можност фолклористите да се запознаат и со играорци од различни држави. А на овој меѓународен фестивал настапија фолклорни друштва од Босна, Романија, Бугарија, Грузија, Казахстан, Македонија и домакините Турција. На нашите фолклористи им предстои настап на меѓународен фестивал во градот на Розата Казанлък во Република Бугарија, а на тој фестивал ќе настапат од 1 до 4 јуни оваа година.